она кое што е следно во утринската на Тилма се разбира е нашата тема. Утрински обработуваме актуелни теми и теми кои што се обштествено важни. Една од нив е и темата која што се однесува на туризмот. А кога се наоѓаме во оваа сезона или во летото како годишно време, знаеме дека секој од нас и сака да прошета, но кога зборуваме за нашата земја, добро е кога ќе видиме и странски туристи кои наши дестинации, односно локации и атракции ги привлекуваат странските туристи. Но, колку е тоа доволно? Дали е доволно? Што е она кое што треба да се превземе за да ете на некој начин да се создаде една нова стратегија како би се привлекле странските туристи, но и кои се очекувањата и можностите за летната туристичка сезона, ќе зборуваме во продолжение со мојот денешен гостин, а тоа е Владо Срабиновски од Балканија, поточно Асоциацијата за алтернативен туризам, верувам добро позната на македонската јавност. Добар ден, добро утро, Владо, за тебе и добро не дојде во нашето студио. Драго ми е што ќе дискутираме на актуелни теми. Да, Балканија е секогаш во тек со овие теми, нели? Согласно со сите оние ангажмани и проекти кои што ги имате. И затоа сметавме дека е добро да ја отвориме и оваа тема, кога зборуваме за туризмот, а некако во текот и на сите годишни времења и сакаме ние некаде да отидеме, но и сакаме да видиме и кога ќе ни дојдат странски туристи или оние кои што ја посетуваат Македонија во различни периоди од годината. Но летото е некако сезона која што повеќе има фреквенција, но колку тоа се случува кај нас во однос на оние странски туристи на нашиот терен. Годинава имавме за доцето лето и да. Доцето туристичка сезона заради временските услови, но сепак се очекува позитивна реализација на туристичката понуда во нашите туристички центри кои што веќе имаат туристичка понуда, значи очекуваме позитивни ефекти, веќе почнува да се полнат, веќе се полни туристичките субјекти во развиените центри како што е Охрид, еве имаме исто така позитивен ефект во Дојран кој што е на една трансферзала на минување на странски туристи за одење во Грција, па остануваат и во Дојран, веќе Дојран ја добива својата улога и значење како туристичка дестинација. Охрид рековме дека е доволно посетен од странски туристи, нормално и од домашни. За жал Преспа и Преспанското езеро е запоставено и нема никакви инвестиции и е навистина загрижувачки со состојбите во туризмот на Преспанското езеро. А во главно нашата па туристичка понуда се базира на сезонска понуда по летниот период на овие три природни езера во главно, а зимскиот на зимските ски центри Маврови и Попова Шапка. Тоа е еден од недостатоците на туристичката понуда на Македонија на која што треба да се работи во иднина. Рековме дека очекуваме позитивен резултат и зголемување на бројот на туристи, поготово од странство, и можеме да констатираме дека мерките за субвенционирање на чартер летови и странски туристи од нордиските земји и од другите земји ги дадоа резултатите и веќе ја успеа да ја продолжат во главно туристичката сезона во Охрид со подолг период на користење и исполнетост поголема. Но веќе тој резултат е видлив, но сметаме дека тие субвенции треба да се видоизменат, бидејќи ние веќе немаме доволно туристички капацитети кои што би понудиле за масовен туризам. Значи, треба да се насочиме кон други мерки и начини на потикнување на развој на туризам во надвор од развиените центри, поточно во руралните средини, и дисперзиран туризам кој што нуди посети и викенд посети на домашни туристи надвор од сезоните, што значи во текот на целата година. Ги следам активностите на релевантните чинители на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот и на Министерството за економија во секторот за туризам, и нивните заложби се повеќе кон донесување на туристи, а не кон креирање на мерки за создавање на нова туристичка изголемена понуда. За жал, ова што го констатираме, го покажуваат и бројките, ние имаме само негде околу 240 категоризирани хотели, што е незначителен број,
од кои што само 20 се со 5 звездички, па од кои па половина да се во Скопје, што значи не можеме ние ни елитен туризам да развиеме, а за да зголемиме обем на понуда и содржини, мораме да преземаме активности, зборам како систем, како држава, да, за развивање дисперзирана понуда во руралните средини и надвор од развиените центри. Тоа дури не е потребно ни инвестиции финансиски од државата, него создавање на одредени политики и мерки што ќе олеснат инициативи за инвестирање. Што значи дека со одредени мерки ќе можат на инвеститорите во веќе дефинираните развојни туристички зони да понудат одредени услови и олеснувања. Олеснувања во смисол на олеснување на процедурите на започнување бизнес. Олеснување или ослободување од давачки на одреден период и од даноци, и одредени намалување на давачки за да таа инвестиција закрепни, за да почне да дава резултати и нормално да враќа поврат во системот во државата, а да ја збогати туристичката сезона. Затоа сметаме дека во таа насока треба да идат едните активности и предлагаме да, и евидентно е со новите заложби и на целиот туристички сектор, да се променат условите, поточно Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот, која што рековме дека даде одреден импут со субвенционирање на донесување на странски туристи, да се трансформира во национална туристичка организација, која што ќе биде финансирана од туристичкиот сектор и таа ќе назначува раководител на таа туристичка организација по примерот на соседните земји кои што се функционални и национални туристички организации, но на тој начин ќе има и поголеми одговорности за имплементација на целите и потребите на туристичкиот сектор и сметаме дека необходно е заради дисонантното делување на одредени сектори во Министерство за земјоделие, во култура, во економија, да се направи едно министерство мало, кое што би било приклучено кон други министерства, дали кон култура, дали кон економија, со поголеми ингеренции, нормално собирање на кадарот, со поголеми ингеренции и надлежности, но и со поголеми одговорности за имплементација. За жал, еве веќе неколку години правиме стратегија за развој на туризмот, која што све некако се одлага и предходната беше одлагана стратегија, недоволно имплементирана и недоволно отчетно направена анализа што е имплементирано, што е реализирано, колку треба да се дореализира. И останува нешто што бака не знаеме ни туристичкиот сектор, ни сите што ги следат тие примери. Така, времето си минува и некако токму таа состојба во туризмот како да тапка во место. Ние сме имале многу разговори и теми во минатото и сме слушале предлози и идеи кои што се однесуваат кон нели развивање на туризмот, па и на руралниот туризам и конкретно и од Балканија посочени. Но еве денеска повторно зборуваме за тоа и ако знаеме дека туризмот е една гранка која што навистина придонесува во економскиот раст на државата и не верувам дека оние кои што се и начело на државата тоа не го знаат или начело на министерството кои што се надлежни за да спроведат одредени стратегии да ги подготвят истите временски нели како што треба. Но иако тоа се е потполно јасно и знаеме колку може да придонесе тоа за економскиот раст на нашата земја, никако не е приоритет толку туризмот како што се некои други работи кои што како што можеме да видиме и на што сме сведоци за жал. А ако и вие ги споменавте и ако ги споменеме земјите и соседните, па и ако нели си дозволиме да се споредиме со другите европски земји, точно гледаме што значи туризам, како се справуваат и со туристите, но и каква услуга добиваат сите туристи кои што ќе отидат. Практично ние сме туристи, нели сега дека што има надвор од нашата земја и сме нели имаме различни искуства, најчесто позитивни од еве најблиските или соседните земји, па и малку подалеку. Толку ли е тешко, толку ли е да речеме комплексно да во една ваква убава мала држава имавме и фотографии кои што ги погледнавме Берово, Јанче, некои местенца кои што навистина се атрактивни за туристите кои што ќе така да видат духот на земјата, па и на народот, и историјата, малку традицијата, храната.
сето тоа кое што можеме некако да го предучиме, да го представиме пред туристите, но не го правиме доволно. Имено, добра ви е констатацијата, заедничка и наша е таа дека недоволно тие што ги носат одлуките, недоволно се заинтересирани за потикнување и развој на туризмот, како гранка која што на вистина носи економски бенефит заедно со земјоделието, еден од најголемите природни комплементарни потенцијали на Македонија за економски развој, и сметаме дека во таа насока треба да се движи развојот економски на земјата, а пак туризмот е брзо растеќа област која поврзува 17 други гранки во своето делување и влијае на другите сегменти, и во некои земји е дури основна гранка за економски развој. Во Европа е четврта по значење гранка која што носи голема бруто приход во земјите, и затоа сметаме дека и нам треба да ни биде приоритет развојот на туризмот, но за жал се уште констатираме или недоволно знаење, или недоволна заинтересираност, или преокупираност со тековните политички проблеми, па ставање на страна приоритет, како приоритет развој на туризмот. Ние и понатаму се залагаме и сметаме дека тоа е огромна шанса. А туризмот се базира па на радозналоста на луѓето, на потребата од доживување, патување, а тоа се и контакт со природата, со активен одмор, се повеќе оди во таа насока заради новиот начин на живење, урбан брз начин, луѓето себе повеќе имаат потреба да патуваат, а со зголемување на стандардот на луѓето, таа потреба се зголемува и можностите им се зголемуваат да патуваат, и нормално дека патуваат, и нормално е да патуваат во други земји, да откриваат, да истражуваат, но не е за нас нормално да не ја познаваат својата земја, тоест да им се дадат можности и туристичка понуда каде што можат преку викенди да патуваат во секое време на годината на одредени дестинации, како што видовме на сликите, кои што се навистина атрактивни, кои што се навистина интересни и можат да дадат сатисфакција на секој домашен турист. А тоа ќе биде и потик и развој на економијата. Да. Оно кое што вие го споделивте заедно со мене или во разговорот или договорот во за денешното гостување, ќе го споделиме и со нашите гледачи, е дека всушност имаме промена, односно нешто што е позитивно од страна на Министерството за економија е тоа за потикнување на домашните туристи, токму за ова за кое што зборуваме, посета на одредени места, односно запознавање со убави места во нашата земја. Периодот на пандемијата беше период каде што навистина го видовме тоа како еден позитивен ефект, ако може да кажеме така, бидејќи не можејќи да излеземе надвор, а сакаме да прошетаме и се движевме тука, нели, да, на нашите беше 60% од туристите беа домашни туристи, што даде сериозен импут и задржа одредено ниво на екзистенција на туристичката понуда. Позитивно е што слушнав дека економија, Министерство за економија предлага ево фаза на подготвување на мерка за субвенционирање на домашниот туризам, тоа е за поздравување и очекуваме да даде импут, а како член на Советот, Агросоветот во Министерството за земјоделие, на Министерот за земјоделие, усвоивме како највисоко тело, усвоивме нови мерки и програма за нов начин на субвенционирање на земјоделието и руралниот развој. И реално, познавајќи ги состојбите предходни и промените што треба да веќе се во имплементација за користење на фондови, за користење на субвенции, за потикнување на рурален развој, очекувам објективно за една до три години веќе да ги видиме резултатите од тие промени на субвенционирање и на земјоделието и на руралниот развој, што пак ќе влијае на задржување на луѓето на руралните средини и спречување на миграцијата. Така. Ќе ги замолам држијата, може уште еднаш да ги погледнеме фотографиите, нели, и уште еднаш да се импресионираме од оние убавини, барам на мал дел, да, што мал имате дел, вие не можеме забележено, да, а имате повеќе и материјали, и фотографии, се што е потребно за оние кои што ќе сакаат да видат и на вашата Facebook страна на Балканија и тековно за вашата работа. Пред да кажеме, односно во последниот дел од разговорот ќе биде за проектите и ангажманите кои што ги има Балканија, јас тука би сакала да позбројаме за уште
еден важен момент или сегмент, а тоа е персоналот. И оној факт, за жал, дека поточно во летниот период најмногу го губиме квалитетниот персонал, кој не задоволен од можностите, условите и се што може тука да добие во текот на летото, одбира да одат нели натвор. И тоа е состојба која што ја гледаме секоја година во овој период, за жал. Секој си го бара најдобриот начин или како народски вериме си бара чаре како да ја исполни летната сезона, да отиде на место каде што навистина е туризмот приоритет, има голем број туристи и можност услови па и придобивка. Е, сега, колку губењето на квалитетниот персонал кај нас, кој што го немаме во одреден дел од годината кога ни е потребен, влијае токму на намалување на туризмот, поточно на квалитетот кој што ние тука можеме да. Сериозен проблем со кој што се соочуваме од почетокот на пандемијата, каде што поради пандемијата и неактивност на одредени туристички субјекти се изгуби еден дел од персоналот, а сега уште повеќе се губи со миграцијата, каде што турист, овој персоналот, квалитетниот кадар одбира да оди во други земји каде што примањата се поголеми, како Хрватска, која што има огромен, и не само Хрватска, сите европски земји имаат потреба од квалитетен кадар, нашите одбира да одат во Хрватска привремено или во Бугарија, да. А сега заканата е уште поголема со олеснувањата на и мерките на Германија, која што има потреба од квалитетен кадар, да не мора нашиве да заинтересирани да работат таму, да земат бугарски пасоши, да би оделе во Германија, току Германија ги олеснува процедурите за да можат од другите земји да доаѓа квалитетен кадар, бидејќи има недостиг на тоа. Тоа ќе биде уште поголема закана, а директно ќе влие на квалитетот на услугите и квалитетот на туристичката понуда. Тоа е навистина проблем што и понатаму ќе се случува, бидејќи не може да се спречи таа мобилност, меѓутоа сметаме дека делумно може да се надомести со неформално образование и преквалификација на одредени кадри. Имаме сознание, тоа е евиденцијата покажува дека голем број на луѓе се пријавени во Заводот за вработување, а всушност не бараат работа, бидејќи на објавени конкурси за разна работа, тие не се пријавуваат. Што укажува дека примаат одредена државна помош за некаква минимална екзистенција, а практички се наоѓаат во сивата зона кај што се нелојана конкуренција на другите видови на економии. Да. Тоа е, треба да се работи на тоа за да тие се преквалификуваат, а најбрзо може тоа да се направи со неформалното образование, кое што нуди одредени програми и обуки, додавање на знаења, вештини за да бидат конкурентни на пазарот. Така може делумно да се сузбие тој проблем со недостигот на кадар, а директно ќе влијае на квалитетот на туристичката понуда, секако квалитетниот кадар. Да, и за тоа треба стратегија, нели? За се треба стратегија и очекуваме сега подготовката на стратегија конечно да се реализира и да се направи акцијски план со одредени одредена динамика што ќе се имплементира за кој период. Се некако се одлага веќе неколку години донесувањето на стратегијата, а како што кажав и претходна и претходната стратегија не беше соодветно имплементирана како што беше предвидено. Сметаме дека конечно ќе се најде, да речеме, мотивација да стратегијата биде донесена и да биде имплементирана во предвидениот рок. И да се има слух за она кое што се препорачува, луѓе кои што тоа го работат тековно, така не ли? Да. Кои што се во текст со тоа што е потребно за странските туристи, што е примамливо, што е атрактивно. Знаеме најчесто во, ете, веројатно и вие во ваши примери, во комуникација со туристите дека навистина се импресионирани како од храната, како од, да речеме, луѓето, дружелюбивоста, гостопримството. Може би постојат исклучоци секогаш, и секаде постојат исклучоци, но сепак имаат добар впечаток туристите. Сега тоа треба да се зголеми, да не кажуваме колку пати. И друг пат сме дискутирале дека потенцијалите и можностите на Македонија се огромни за развој на туризмот и дека не се ни приближно искористени, колку што треба и колку што може и колку што треба да дадат импот на економијата. Оние природни вредности, културни вредности што ги имаме, ја спомнавте гостолюбивоста која што не е природно во нашите гени, но и квалитетната избалансирана храна, доста примамлива за секого, на вистина се потенцијал само за да се создадат мали
семејни бизнеси во рурални средини кои што ќе работат на собствени имот, адаптирање на одредени куќи за агротуристичка и имоти за агротуристичка понуда која што е тренд во светот, која што се повеќе туристите го барат и го очекуваат затоа што на тој начин имаат комплетни доживувања, контакт со природата, контакт со културата на живење на луѓето, контакт со воопшто културните знаменитости што ги има регионот и гостолюбивоста и гастрономската храна и вино која што е еден голем предност на нашата земја, но за жал се уште не го препознаваме како потенцијал, зборам генерално како земја и не вложуваме во таа насока, но очекуваме дека тоа што поскоро ќе се промени, ќе се придвижи во таа насока. Посебно за туристите кои што доаѓаат од европските земји, како што знаеме, имавме добар одзив, односно прилив на странски туристи од Холандија. И нели кога ќе дојдат туристи од таква држава која што има далеку повисок стандард од нашата, а при тоа треба да уживаат во убавините на нашата земја и во сето тоа кое што ние го нудиме со цени кои што се за македонскиот стандард горе долу, за нив што значи тоа е полн погодок, што е една уште еден нели важен момент во однос на тоа зошто би одбрале да дојдат и во Македонија. И веројатно тоа е еден начин кој што нам ни го олеснува делот за примање на туристи, односно тоа што и тие би сакале да го добијат тука. За нив се посебни доживувања. Областите кои што ги има Македонија, веќе Холандија е равна земја, дури немаат ни брда, само ли планини кои ќе дојдат во нашите планини кои што има над 40 врвови само на шапка од над 2000 метра, значи со огромен потенцијал за алтернативни форми на туризам, прошетки, рекреативни активности во природа и сето тоа е за нив навистина големо доживување. Но ние изгледа не умееме доволно да ги искористиме тие потенцијали, повеќе би рекол дека се во доменот на креирање на политики и мерки за потикнување и развој на туризмот. Ние со Балканија се трудиме тоа да го поместиме, да го иницираме. Делумно ни успеа, делумно не. Меѓутоа, остануваме посветени на тие теми и работиме на одредени проекти за иницирање и развој на туризмот. Ето токму за тие проекти ќе зборуваме на самиот крај. Имаме време да информираме за тоа што во моментот работи Балканија. Не рековме константно работи. Да. И со полна парија во текот на годината. Да. Проекти и ангажмани кои што се во тек. Па да, нашиот целосен ангажман е, рековме дека во потикнување и развој на туризмот и туристичката понуда регионално. Тековно имаме одобрено два проекти, едниот е со партнери од Шпанија за руралните средини како можност за развој на одржливо општество. Темата е. Другиот е заедно со партнери од Албанија, од Поградец, од Охрид, ние и партнери од Србија, од Балкан, мал обем на активности, меѓутоа значен за регионално поврзување и тоа е одобрен проект, а веќе имаме неколку апликации кои што ги очекуваме да се евалуираат кон крајот на летото или есента, со партнери од Ирска, и други партнери кај што е аплицирано во Ирска, со партнери од Кипар кај што имаме апликација за Alter Tour е наречен проектот или наменет за обука на алтернативни водичи за туризам. Оглавно водичите се стандардни знаења, со алтернативните водичи ќе бидат понасочени на одредени теми, дали на културен, дали на природен, рурален туризам, дали на астротуризам или било какви, значи обуки за зголемување на знаењата и можностите на туристичките водичи. Имаме аплицирано проект со Италија за пристапен туризам, за лицата со посебни потреби, кои што на некој начин и тие имаат потреба да дојдат во природа, да доживеат одредени доживувања во природата. Значи, тоа е друг проект. Имаме еден проект со 5 земји аплициран во Франција. А би сакал да ги истакнам
како лична сатисфакција две нови програми кои што се пуштени, тоа укажува дека веќе посериозно се третира Македонија со поголем обем на буџети и на програми за интегрирање во Европската унија и на регионот. Едниот е Еразмус плюс нова програма за извонредност, која што е со голем буџет и аплицираме 11 земји, мултисекторски проект, кој што ќе се имплементира во период од 4 години, а нашата задача сме ја зеле во проектот, заедно со Грција сме за секторот за туризам, другите земји се за други сектори, рековме дека е мултисекторски. Целта е формирање на Living Lab или жива лабораторија, која што значи формирање на структура која што ги делува во областа на туризам. За нашите задачи се да реализираме во тие 4 години 14 обуки на разни целни групи од областта на туризмот, да реализираме 8 обуки за обучувачи и фасилитатори за развој на туризмот, кој што значи напредна обука, кој што би биле поразвиени и вклучени во развој на туризмот, да работиме со 10 до 15 предпријатија да ги менторираме во тој период од 3 години, после тоа ќе ги гледаме резултатите, да ги подобрат квалитетите на услугите, зборамо туристичкиот сектор, да ги подигнат стандардите, да го зголемат квалитетот на маркетингот и да ги развиваат своите бизниси. Значи, со нив заедно ќе работиме. Друга тема е работа исто со 10 до 15 предпријатија за формирање и креирање на нови работни места и можности за вработување и самовработување со индикатори за успешноста на реализацијата и уште една активност која што треба да одредиме 3 до 5 луѓе кои што би се такмичеле во 2025 година. Секој 2 години се одржува такмичење во вештини на разни теми. Ние од областта на туризмот би детектирале 3 до 5 луѓе кои што би отишле на такмичењето да ги покажат своите знаења и вештини како успешни. И другиот проект што сакам да го посочам е сега тековен. Тоа е нова програма. Прв пат повикот е сега оваа година, Адриум се вика, кое што ги поврзува земјите по јадранско-јонскиот регион. Тоа се четирите земји од Европска унија, Словенија, Хрватска, Италија и Грција и другите земји членки, аспиранти за Европска унија, Босна, Црна Гора, Србија, Албанија и Македонија. И ние направивме конзорциум од 6 земји, Хрватска, Грција и Италија, и Босна, Албанија и Македонија, со цел да работиме на проектот, е наречен мобилно за сите, да ги решава проблемите на мобилноста помеѓу урбаните и руралните средини. Она што е проблемот на миграција од руралните кон урбаните, еден од проблемите и мобилност или транспортот на руралните кон урбаните средини. Ако тие проблеми се решат, нема да мораат да бегаат од малите места кон центрите или да мигрираат надвор од земјата, што значи би работеле во период од 3 години на решавање на такви проблеми, сите тие 6 земји, чија заедничка тема е тој проблем. И можам да кажам слободно дека на некој начин со мрежување со нашите партнери, веќе ја играме улогата за што сме формирани од 2009 година за иницијативи и развивање на туризмот на Балканскиот регион и промоција на Балканскиот регион како заедничка туристичка дестинација. Очекуваме тој импут да биде се поголем и поголем. Добро е да се слушне и, впрочем, убаво е да се слушне дека навистина со полна пари работите и дека има проекти за кои што точно знаете што правите и која е целта. Од истите, искрено посакувам тоа да се одвива онака како што треба и да се постигне. Целта се со цел да и суштината на постојањето на Балканија е во тоа, нели, развивањето на туризмот и малку повеќе осврт кон руралниот или алтернативниот туризм. Да, ние имаме одредена експертиза, одреден тим кој што може да одговори на сите овие задачи, затоа и креираме и учествуваме во такви проекти кај што сакаме сериозен импакт да дадеме во развој на туризмот.
Владо, благодарам за гостувањето и за тоа што навистина денеска поздрувавме малку за тоа кои се очекувањата и можностите за летната туристичка сезона која што е пред нас, но и за сето она кое што е предизвик и што недостасува, што треба да се спроведе. Ја, реално се одредени мерки што се веќе тековни и со очекувањата да почнеме преговори со Европската унија, каде што фондовите ќе бидат поголеми, можностите ќе бидат поголеми и да, да се решаваат проблеми кои што сега се акутни, а не можеме сами да ги решиме. Со помош на Европската унија и Европските пристапни фондови ќе можеме да го придвижиме развојот на туризм. Тоа останува како надеж. Се надеваме на позитивни резултати во иднина. Ви посакувам убаво лето и се гледаме од следната сезона некаде во септември со новите ти, верувам, позитивни. Благодарам и на вас за учеството.